Одлична атмосфера, полна трибина, многу неизвесни моменти, погодоци, шанси, воздишки и радости. Синоќа се одиграа два натпревара од четвртфиналето на 49-тото издание на турнирот во мал фудбал Петровден 2024 во Мешеишта. Во првиот меч од 21 часот, екипата на Сапак со 4-1 го декласираше тимот на Бурмел, а во тоа најмногу уживаше публиката која гледаше одличен фудбал со пет погодоци. Во вториот меч кој стартуваше во 22 часот, екипата на доктор Батковски беше поразена од екипата на Кафе Бар 9, која со 1-2 го доби неизвесниот дерби дуел и со тоа обезбеди виза за големото полуфинале. Вечерва на програмата се два нови натпревари. Од 21 часот Сатеска ќе се соочи со екипата на Бел Мерцедес, а еден час подоцна дерби дуел на Инекс Олгица и Ресторан станица Виксапром. Вечерва ќе бидат познати полуфиналните двојки. Спортска мрежа веќе трета година поред е медиумски покровител на овој спортски настан.